Онлајн уписите што стартуваа од 1 јули годинава ја намалија вообичаената турканица пред уписните пунктови на Штипскиот УГД, а во рамките на првиот уписен рок започна денеска. Вкупната бројка според конкурсот е 3800, така да сите кандидати може да го погледнат конкурсот на нашата интернет страна и да се определат да студираат на еден од 15 единици на Универзитет Гоце Делчев. Во однос на уписите на втори и трет циклус на универзитетот, и тие течат во истиот момент. Конкурсот е објавен на нашата интернет страна, може да ги видат студиските програми на кои што може да се запишат и таму имаме направен електронски систем преку кој што може да ги поднесат сите документи потребни за да се пријават. Најмногу интерес за упис имаше на Медицинскиот факултет. Тоа бев запишана средно и сакам медицината и затоа ќе продолжам медицина да студирам. Најмногу ме влече, најмногу сакам медицина. Со средна школа со медицина? Да, фармација. Обезбедивте свидетелство, имаше проблем со тоа? Да, да. Сè е во ред. Дел од кандидатите ги предаваа документите со практични намери за да се дојде до посакуваната универзитетска диплома. Стекнатото знаење ќе го практикуваат во странство. Мислам дека е најдобро платена работа. Најдобро платена? Да. Тука или во странство? Во странство. Значи, намерата е странство? Да. И годинава, како и лани, предавањата ќе се одвиваат комбинирано. Текот на наредните два семестри е планирано да се спроведува наставата за поголемите групи со хибридна настава, а за другите факултети сите со помали групи се враќаат во предавални, така да настава, вежби ќе се спроведуваат со физичко, а додека сите оние други начини на проверка на знаење, колоквиумски полагања ќе бидат со физичко присуство. Така да исклучок се само поголемите групи каде што ќе има некој хибриден начин, затоа што сепак тоа се многу големи групи. Интерес за стекнување на индекс на УГД пројавија и студенти од странство, претежно од Турција и дел од северноафриканските земји. Првиот уписен трае до вторник, вториот е планиран за 9 и 10, а третиот за 21 и 22 септември.